Времето на СДСМ е чист зијан за пензионерите, тврди ВМРО-ДПМНЕ на пресконференција. Повод за ова е најавеното покачување на пензиите, кое според ВМРО е на штета на пензионерите. За каков живот во Македонија зборуваме, кога на пензионер со пензија од 9000 денари, усогласувањето, односно покачувањето на пензијата му е само 90 денари, а на пензионер со пензија од 40.000 денари, усогласувањето му е 400 денари? За разлика од СДСМ, тие имале ист аршин кон сите. ВМРО-ДПМНЕ подеднакво се грижеше за сите пензионери. Покачувањето за сите беше по 670 денари или за една година 7800 денари, што значи дека во време на СДС пензионерите ќе губат по 6720 денари годишно. На пресот на ВМРО со писмено соопштение реагираа од СДСМ. Владата предводена од СДСМ ги зголемува пензиите и ги усогласува со трошоците за живот. Претходната влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, при носењето на буџетот за 2017 година немала предвидено никакво покачување на пензиите. Со донесувањето на ребалансот на буџетот за 2017 година од страна на парламентарното мнозинство и актуелната влада, обезбедени се средства за усогласување и исплата на пензиите до крајот на 2017 година. Оваа година пензионерите ќе добијат дополнителни над 2000 денари на досегашната пензија, за разлика од минатогодишните 600 денари што ги издвои владата на ВМРО-ДПМНЕ. Манипулирање од страна на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ со граѓанскиот сектор нема да дозволиме, ниту истиот да се користи како оружје во предизборна кампања. Стои во реакцијата од СДСМ.